Јавното предпријатие ИСАР за експресно брзо време го исчисти ѓубрето покрај контејнерите фрлено во центарот на градот. Просторот таму сега е уреден како што треба, но прашање е зошто некој упорно ѓубрето наместо во го фрла до контејнерите. Ако сакаме чист и среден град, мора да се менуваат најнапред личната свест и навики.